Пораките испратени од власта и од опозицијата на почетокот од предизборието ги исцртаа контурите на предизборната кампања. Жестоки напади кон политичкиот ривал и една од највалканите кампањи, според дел од аналитичарите, она што ќе можеме да го следиме до изборите на 12. април. Насер Зибери вели партиите избираат ваков говор кон граѓаните во недостиг на понуда со вистински решенија за проблемите во државата. Тоа е резултат на отсутство на конкретни политички програми кои можат да нудат излез од актуелните состојби и да понудат подобра визија за граѓаните кои би гласали за една или друга опција. И второ, несомнено дека доминантна тема станува правната држава, функционирањето на правната држава и отсутството на судот на правдата. Минатата недела СДСМ одржа марш за правда, од кој Заев, говорејќи за носењето на законот за обвинителство, рече дека означува победа против обидите на опозицијата да го амнестира своето претходно раководство. Тие и како власт, и како опозиција, ја кочеа правдат, само за да ги заштитат криминалците од собствените редови. Во МРОДПМН одговори вчера со марш против неправдите. Мицкоски го обвини Заев дека во исто време били премиер, но и судија и обвинител. Виновен е затоа што е главен рекетар, преговарач, главен забавувач, кога се во прашање гафовите, но и трговец со виталните органи на нашата Македонија. Дел од причините за негативната кампања Зибери лоцира и во очекувањата за уште еден тесен резултат по гласањето на 12. април, но смета дека сепак за партиите кои сакаат глас повеќе на своето конто, ќе биде корисно да подготват квалитетна понуда кон граѓаните. Таа апатија, таа отсутство на убеденост дека политиката и политичките субјекти се инструмент за надминување на состојбите, го депримира гласачот и не излегува на денот на гласањето. Таа болка е сериозен индикатор за политичките партии да променат нешто и да го поттикнат граѓанинот, да го користи денот на изборите како инструмент за промена на состојбите и за изборна опција која нуди подобра визија. Инаку лидерот на ВМРО-ДПМН вчера ја прозва шефицата на обвинителството за организиран криминал Вилма Русковска, велејќи дека не постапува по информациите за сомнежи за сторен криминал од владините функционери. Обвинителката денеска кратко коментираше дека е невкусно да се користат лични имиња во предизборна кампања и доколку некој има забелешки за незината работа, да ја пријави во Советот на јавни обвинители. Подкрепат со нешто.